Svjetski dan na detetu. Svjetski dan na detetu 20. ноември е посветен на Конвенцијата за правата на детето. Денеска се одбележува под мотото «Стоп на насилството врз децата». Според УНИЦЕФ, секоја година милион деца во светот се жртви на насилство, сексуално злоупотребување, експлоатација на труд, трговија со луѓе и физичко и психичко казнување. По пораката по повод Светскиот ден на детето, македонскиот народен правобранител истакнува дека почитувањето на права на детето е една од најважните работи кон кои треба сите да се стремиме, затоа што за едно општество нема поважна работа од создавање здрави, образовани, толерантни поколенија, подготвени да се соочат со сите предизвици кои ги носи животот. Овој ден, наведува народниот правобранител, е можно секој од нас да се подсети дека и тој го поминал периодот наречен детство, но и да се запрашаме што реално успеавме да промениме во најдобар интерес на детето. Нека биде поттик, истакнува, за сите кои работат со децата или во интерес на децата, посериозно и попосветено да продолжат со активностите за подобрување на состојбата со правата на децата, на начин што ќе ги вклучуваат во сите активности и ќе го слушаат и почитуваат нивното мислење, на што обврзува Конвенцијата за правата на детето. Груевски со домашна визита до поголема грижа за хронично болните и изнемоштените. Преку проектот домашна визита, владата сака да покаже и да воведе поголема грижа за хронично болните и изнемоштени лица, изјави денеска премиерот Никола Груевски. Поред плановите на Министерството за здравство и владата, проектот треба да опфати над 9000 лица. Проектот е замислен на оние што се хронично болни, изнемоштени и постари лица да имаат домашни визити, каде ќе им биде извршени различни проверки на различни детали од здравствената состојба со цел тие да не мора да одат во болница. Тие се водат во евиденцијата на мој термин како хронично болни, како многу изнемоштени лица и одењето во болница им е многу тешко. Доколку резултатите од овој пилот проект се покажат како добри, Груевски најави дека ќе помине во трајна грижа за оваа категорија граѓани. Антик со рекордни 12 поени против Мајами. Македонскиот репрезентативец Перо Антик одигра одличен надпревар во НБА лигата и тоа на дуел против бранителот на титулата Мајами Хит. Антик за нешто повеќе од 15 минути на паркет на пресметката со Мајами реализираше рекордни 12 поени, дополнети со 4 скока, една асистенција и две украдени топки, притоа завршувајќи како втор стрелец во својот тим зад Майк Скот, кој запиша 15 поени, но поените на Антик не и помогнаа на Атланта да го победи шампионот и убедливо загуби со 104-88. Дашамп е селектор на Франција до 2016. Селекторот на Франција Дидие Дешамп оствари голем успех пласирајќи ја репрезентацијата на триколорите на светското првенство во Бразил, што ги воодушеви челниците на Француската фудбалска федерација. Со оглед дека селекцијата имаше негатива од 2:0 по првиот меч против Украина, но со триумфот од 3:0 на домашен терен французите се пласира на најголемиот фудбалски самит, а селекторот Дешамп експресно доби продолжување на договорот. Шкендија со желба за полуфинале во Купот. По паузата во која светот ги следеше мајсторите на европскиот и светскиот фудбал во баражите за светското првенство, а кај нас на сцена беше младата фудбалска репрезентација на Македонија до 21 година. Веднаш му се враќаме на домашниот фудбал. Денеска од 13 часот на сцена се три реванш надпревари од четвртфиналето на националниот куп. Во Тетово Шкендија ќе се обиде да ја надомести негативата од 1 гол 2:1 против Брегалница. Роналдо не чувствува потреба за да се докажува. Најзаслужениот за пласманот на Португалија во светското првенство во Бразил, звездата на шпанскиот гигант Реал Мадрид, Кристијано Роналдо, понад преварот против Шведска, испрати уште една јасна порака до председателот на ФИФА, Сеп Блатер, кој пред неколку недели јавно го критикуваше Роналдо, а го фалеше Лионел Меси.